Се најавам вино одамна. Знам. Живели. Добре дојде. Како си? Добро ли си? Ја? Одлично. Е, сега, пред да почнеме, имам едно друго видео во изработка, на кое што ги читам глупите и ретардирани коментари кои што ги оставаат моронштини на рилот на Дебели гикови. Тоа видео големо ќе биде. Значи, ќе биде долго. Еј, знаеш колку ретардирани коментари има, бајо мој. До миле воле. Ама денеска, сега, денеска само ќе се фатам за еден, зашто братот после да пцуе мајки, сестри, па му бегаат копчињата од рука, па на крај Инстаграм мене ме блокира, да не можам да праќам пораки, затоа што тој бајото е ретардиран као што е ретардиран. Баки, еве ти број од психијатриска болница Брдовци. Јави се таму, нек те средат, нек те излечат и еби си мајката да ти имам, тоа мртвиот пиксел да ти имам ја на тебе, со тебе да седам да се расправам, будало една неопеана будала да ти ебам ја на тебе, све по список, пу, пичка ти материна да ти ја ебам, ти ебам ненормалниот. Со мене ти ги вике садиш. Ученто сум бе, баки, дојди кога сакаш да те ебам, уста да те ебам, ненормална да те ебам. Бог да fucking чува, ќе те најдам, дај ми број. Гангстери, ране го гледа седум пати на ден. Ти нормален ли си бе, пичка ти материна бе? Ти нормален ли си да ти ебем материја на тебе да ти ебем? Ебате тоа, мртов пиксел си за мене бе, море, дамко една избришана, пичка ти матер, уста те ебам ја тебе, уста. Ебате тоа. Не е битно, ај. Сега, идеме. Многу одамна беше. Чекај, чекај, само да видам, само да видам кој датум точно беше логото за видеото за логото за Кинотека на Република Македонија. Само да видам. Еве го, бе. Пред точно една година. Еве ти линк. Пред точно една година имав извадено видео баш за тоа во врска со логото на Кинотека на Република Македонија. Лани беше 50 години Кинотека. Годинава се автоматски 51 година. Ама Кинотека викаат, ај годинава ќе го вадиме логото, зашто кој му ебе матер бе, брат? Знаеш. Као баба ми викаше дека има 97 години, зашто у нејзино време кога се родила таму 900 и која, не се правеле некои точни бројки да се знае кога е родена. Абе, 1905-та, сај го, пиши го детето, тоа се родило, ме заболе курот. И сега Кинотека у 2026 година вика као, не, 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 нас ни беше 50-ти роден у 25-та, ама ние ќе го славиме у 26-та. Пошто кој му ебе матер? Одма да ни стане јасно. Јас знам кој го правеше логото. Човекот ми пиша, фала ти. Човекот е иначе најголемиот Патреон поддржувач на овој канал кој што постои. Ова е супер прилика, само да ти објаснам дека ја не судам по лични преференци. Значи не е дека братот сега мене ми дава пари, дека ја нешто ќе направам кој што, еј, ќе му го бранам, ќе му го сишам курот. Не, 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 сине, не. Мојов канал, овој канал, Миткаст, е транспарентен. Кон сите. И кон сите ќе се однесува подеднакво исто. И кон самиот себе ќе се однесувам исто ако направам иста глупост. Јасно? Значи, немам ја ништо лично, окей, малце, против Перо Бренстеро, Џолев Скала, Куров Миленче, агенции, магенции, ти реков ми рече. Немам ништо лично. Добро, малце. Ма, покито, покито. Толку. Ама, јас имам лично, кога станува збор за дизајн и кога му се серете на курот на дизајнот, мамицата ќе ви ја ебам. Ете така. Се договоривме? Супер! Е сега, смота батко ти една цигара. Зашто овој канал е познат по пушење цигари, а одамна не сум запалил цигара на канал. И зашто никад нема да станам од оние со 10.000 сабскрајбери, инфлуенсер, селебрити. Леле, значи, дали во ова видео ќе кажам све што ми лежи на душа? Можеби. Следи многу јако видео. У недела вечер го снимам интервјуто Со Good Day Frank, не знам кој го знае, кој не го знае, ама кој не го знае треба да го упознае. Значи, дечково, Good Day Frank е еден од најдобрите дизајнери од Австралија кои што постојат на светот и му пишав на братот у едно време и братот ми рече: "Слушај, супер, сакам да ти правам, да ми правиш интервју." Викам: "Ама слушај, бако, мојот буџет е 0 долари." Вика: "Еј, супер, ја точно барам 0 долари." Така да, мала порака до сите тие скопски фраери на кои што исто им пишав и кои што уште се прават, демек се некои си пичке мајчине. Брат, чим овој мајмунов од Австралија му текна и вика као: "Еј, окей, супер, ја ќе дојдам и ќе зборам со тебе за без пари, немој ти да мислиш дека ја тебе ќе те молам, мајмун еден, да дојдеш да правиме муавет на каналов." Јасно? Човекот има 30 и кусур илјади фоловер само на Инстаграм, на LinkedIn е препознат и све тоа и тоа и тоа. И сега ти ќе дојдеш тука, куров миленче некој си да ти е, некој си, некој си, некој си курајберче, и мене ќе ми збориш, не знам, чекај да видам, а дали има некаков буџет. Еве ти го буџетот, мамицата да ти ебам ја на тебе у буџет, у буџетот да ти ја ебам мамицата твоја. Пичка ти матер. Трета цицка државата отвори од тие ваши NGO, NGO и куров ми да ти ебам. Уште пари сакате, маму ви ебем ваша. Не е битно. Кој те ебе, ти знаеш кој си, кој што побара пари, еве ти го. Еве ти ги парите, пичко, да ми се напушиш од куров, и тоа е тоа. За другите кои што сакаат да научат повеќе за дизајнот и за брендингот, Good Day Frank е еден од подобрите луѓе. Јас учам од него, ти ќе учиш од него, сите ќе научиме нешто ново. Со братот снимам интервју во недела вечер, во среда искача видеото. Така, супер, let's fucking go. Е сега, you were the chosen one, my friend. You were the fucking chosen one. Пиле, немам ништо против тебе како дизајнер. Ти си добар дизајнер. Ти си и добар дечко, одличен дечко, не добар дечко, одличен дечко. Да не кажам супер. Никој не е супер, ни ја, ни никој. Ама е, супер дечко си бе, брат, какви има, супер си. Логото, како, сега да се разбереме од старт, од старт. Логото, како идеја, е 10 од 10. Значи, проекција од кино, од кинотека, 50 години се проектира. Значи, 50 години има проекција. Приказната се сваќа вака. Толку едноставно. И затоа ти викам, браво мајсторе, браво Мики. А Мики, Баки, Бајо, Среќо. Што кур му направи, бе? Што му... Што кур направи да ти? Гле. Гле. Префрлив на друга граница, ќе гледаш вака. Ќе гледам навака, ама ќе гледам и навака. Значи и навака, друго работам, и навака, дури ангомна. Јасно? Јасно. Добро бе, Баки. Добро бе, пичка му матер. Пичка му матер. Како за Семос. Како за fucking Семос. Биваше ли? Еве го, види го. Оп! Оп! Го заоблуваме од сите страни. Така? Така. Малце по... Не е квадрат. Тоест не е квадрат. Малце правоаголник. Не е битно. Path, offset path. 10, ти имаш стаено 18 милиметри. Така? Е, сега тие 18 милиметри ги влечеме у некоја перспектива 45 степени агол, така, што е убаво направено. Значи, убаво е направено. 45 степени за да биде да прави. Ќе го зголемиш. До тука. Да речеме. И сега, од оваа точка до оваа точка, тоест од оваа точка, и ќе му влезеш тука, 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 тука и ете, гледаш, и гајдовите сами се водат, брат. Сам работи илустратор више. Значи, да му еба мајката, да му еба. Еве, ќе ја земеме, ќе ја исправиме и таа точка. Еве ја формата што ја бараме. Ме разбираш? Ме сваќаш? Ме поштуеш што зборам? Че ја кога зборам, канти ли тропаат, бе, канти ли тропаат, бе, пичка му матер. Види. Види колку ти е. Ја пијам, ама ова е пијано, бе, брат. Тоа го решивме. Ова ќе дојде тука. Ќе го пораснеме волк. Во ова внатре. Ќе почнеш. Така? Че сега глуп сум, не знам пет како се пише. Е сега, значи, во ова тука, што го имам ставено. Ова е ова. Тука внатре. Во овој дел. Нацртаја петката да јебам, петката да јебам. И земи ги овие вредности од тука. Еве ти. Ова, стај го на средина. Тоа ти е централната ширина. Почнав да римувам. Имам нова вештина. Како Лао Минг од Кина. Тука. Ова го правиме. Кај бе да го имам? Петката, како петка. Овој дел, овој дел тука. Значи, имаш чангере и ќе го направиме бело. Со аутлајн. До тука. Па до тука. Тука и тука. И сега ова, ова и ова ги влечеме вака. Тука е црната. Еве го, сега ова иде до црното. За да бидеме попаметни, тури му две ако више сакаш да бидеш фраер. Па ова спои го тука. И сега пушти горе, пушти, не се срами. Иде тука. И сега овие две, три поточно, ги качуваме горе. Автоматски може да иде до четири. Така, за да има петката дистинкција некаква, нешто да се направи, нешто да се дешава. Зашто, брат ми, зашто? Зашто не користиш математика? Дизајнот како дизајн е базиран на факинг математика. Тури го ова горе да му го турам на мајка му у пичката. Земи ги вака, без црната. Дангара, ова на... И сега. Почињаш да бришеш. Ова не ти треба. Ова не ти треба, ова не ти треба. Ајде, Гоце. Ова не треба, ова не треба. Ова не треба, ова не треба. Ова не треба, ова не треба, ова не треба. Ме разбираш? Не, тоа треба. Ова не треба. Ова не треба исто. И ова не треба. И овие. Ева петката да ја ебам, да ја ебам петката. И сега, овој дел тука. Направи го, овој дел тука. Направи го вака. Така? Така. Ете ја петката. Сега е слаба, џгуљава е петка. Истава, ја зимаш, ја ставаш тука. Овој дел го бришеш, овој дел го бришеш, ова спајаш надоле, ова спајаш нагоре, тука има две точки. Дури да биде горе вака, сега идиотски го правам, ама немам време многу да правам видео, зашто имам многу работа, ама само ме нервира. Значи, така, така. Е, сега, ако сакаш да е подебело, двете, Object, Path, Offset Path, стаем малце, ете ти. Ете. 50-ка. Значи, и сега, ова кога ќе го направиш помаранџасто. И ќе го спуштиш. И ова ќе го направиш црно. И од тука нагоре. Значи, точно, математички прецизно ќе биде. Тоа. Зашто така не го направи? Убаво ти е логото, убава ти е замислата, убаво е све направено. Ама зашто, зашто, зашто? На куров ми. Зашто сике овој агол тука, овој агол тука, овој агол тука, овој агол тука, овој тука и овој тука, ти се сите различни. Зашто? Зашто? Што е тоа што те мачи, брат ми? Што? Да ми пратиш CV и да видам дали у CV-то имаш напишано, attention to details. Не знам што, више не знам што да кажам. Одлична. Идејата е муа, муа. Ако ја направев ја, ако го ставев ова негде, ќе се појавеа луѓе што ќе кажа, „Е, ама ова, знаеш, украдено од ваму, од таму, затоа што се неписмени, ретардирани.“ Ама затоа што јас го кажувам сега за тебе, јас ти кажувам, ова е одлична идеја. Идејата е 10 од 10. Реализација е муда од 10. Значи, ја полошо реализирано лого у животов не сум видел. Само гомна може да јаде. Ова колку е лошо направено. Види бе, брат, види, тука е, значи, нешто право, нешто криво, нешто вака, нешто така, нешто куров миленче. Абе, државна институција е, бре, ало, бе, ало, еј, една од најстарите институции на светов, кај нас што постојат, значи, како бе вака, бе, значи, не си ти крив, они се за ебење. Или уште полошо, не си ни ти крив, не се ни они, конкуренцијата е за ебење. Еве така да го ставиме, да го дефинираме ова. Кај, на... Све да му ебам, еј. Може би проблемот е у мене. Не викам не. Може би јас сум цепидлака, може би јас стварите ги гледам многу црно и бело. Ама и логото е црно и бело! Кој ви кур? Шо кур е ова? Зошто да се нервирам? 100 години немам направено видео. Од јануари месец, од чија fucking дија немам направено видео. И сега да се нервирам пак. И после Гоце не правел видео, па не прави да ти имам. Ми падна косата, ми падна fucking косата, ми падна. Од нервози. Имате ли грам почит да му ебам мајката, бе? Грам почит, бе, имате ли, бе? Пичка му матер. Не за мене, за косава. Уште малце нека додржи да ти ебам. До 40 нека издржи. Уште 3 години се, уште три. Све да му ебам, еј. Немам време, стварно немам време. Имам многу работа за работа и за тоа име нема и се, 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 се. Ама мораше да го направам видео. Срамота е, брука е, резил е за македонската кинематографија. Уста и се серам и на кинематографија и на све во уста да се серам, ако вака правиме работи, ако вака правиме дизајни, ако вака ја прославуваме кинематографијата у Македонија. Не знам. Не знам. Не знам. Не знам дали да правам уште видеа. Многу се нервирам да ти. Тоа е тоа. Лайк, шер, сабскрајб. Дејан, ако се откажеш од Патреон, јасно ми е зошто си се откажал. Да си жив и здрав, сеа. Заеба работа со логово. Не си ти крив, сигурно. Сигурно ми се криви, они биле, ама не вака, ама не така. Тоа е тоа. Дечки, фала ви многу што бевте тука. Ве сакам, се гледаме у наредно видео. Кај што ќе правам интервју со Гдеј Френк. Бидете сигурни да направите лайк, шер, сабскрајб. Имам договорено интервјуа со уште неколку македонски дизајнери кои што се стварно добри. Шемко е тука, Јане Наумовски е тука, Нина Симовска е тука. Со сите тие ќе правам интервјуа, со сите ќе си седиме у двор доле, значи ќе си седиме, ќе си кулираме, ќе правиме асални муабети, како што треба, како што е ред за дизајн. Може малце ќе се пцуе, може малце поише ќе се пцуе, ќе видиме, ама ќе има нешто ќе се дешава. Така да, останете ми у најдобро здравје, прајте боле дизајни, дај да не се нервирам, уште 3 години да издржи косава. Уште три. Види го. Види го, види, види го. Или Вантамет, јави се, биди ми спонзор, баки, дај да малце да поцрниме да ти е. И тоа е тоа, ајде. Peace out, fuck off. И тоа е тоа. Чао, чао.